Фестивал 18, добро вечер. Се пиеле ли штетни лекови во Македонија? Откако првиот човек на Бирото за лекови, Ден Дончев, ја објави информацијата, на социјалните мрежи одекна како разорна бомба, но изостана официјален став на надлежните. Неопходно е да се формира комисија која ќе утврди кои лекови имаат сомнително потекло и дејство, вели доктор Дејан Ставрич. Извори за Канал 5 од предходниот владин состав велат дека се води фармацевска борба за голема заработувачка. Паралелниот увоз на лекови ги исплаши граѓаните. Какви лекови пиеле? По објавеното интервју молк од институциите со одговори на прашањата. Дали има потврда дека лековите биле со сомнителен квалитет? Денеска став побарав ми од Агенцијата за лекови и од директорот на фондот, Ден Дончев. Роберт Бекировски од Агенцијата за лекови. Преку телефонски разговор вети дека од утре ќе даде објаснување. Додека Дончев, првиот човек на фондот, откако е директор, ниту еднаш немал официјален прес во фондот и денеска без одговор за состојбата со лековите во Македонија. Самостојно тело од професионалци што ќе одлучува за квалитетот на лекови, изјави докторот Дејан Ставрик за Канал 5 телевизија. Паралелниот увоз беше овозможен со законски измени кои ја намалуваат или исклучуваат контролата врз таквите лекови, односно разнивниот квалитет. И најинтересно, може би, е што луѓе, лекари и други кои биле вклучени во легализацијата на овој криминал, преку членство во разни комисии, советници на претходниот министер и така натаму, и ден денеска, дури некои од нив се и назначени на директорски позиции, дури ги има и како советници во актуелната влада и советници на премиерот. И тоа е многу чудно. Дали е тоа тренд да се продолжи со криминалот и со, да речем, може би масовно убиство кое не се гледа? Канал 5 во комуникација со луѓе кои учествувале во предходните набавки за лекови. Вела дека станува збор за фармацевска борба каде има големи пари. Не е вистина дека лековите се со сомнително потекло, затоа што за ваква изјава требаат докази, а не зборови. Изворите кои сакаат да останат анонимни за Канал 5 објаснуваат дека станува збор за висока заработка. Новите фармацевски компании ги нудат лековите со истиот квалитет како турските лекови, но за повисока цена. Според изворот на Канал 5, заработката би била над 10 милиони евра. Министерското место во најгорливиот сектор, здравството, е празно два месеца, а лидерот Села и премиерот Заев никако да се договорат во чии раце ќе остане. По заминувањето на Таравари на градоначалничката фотелја, се погласни се најавите дека СДСМ го сака здравство за себе. Од Алијансата за Канал 5 велат дека се запознаени со апетитите на СДСМ и иако имаат кадар, би се повлекле од здравството, само доколку им се понуди министерство со истата тежина. Здравство меѓу Алијансата за албанците и СДСМ, коалицијските партнери без договор, кој ќе го добие овој ресор? Извори од партијата на Зиедин Села велат здравство е посакуваниот ресор, имаат добра кадровска понуда за ова место. Но исто така се свесни дека и кај социјалдемократите има расположение да постават свој кадар. Од Алијансата за Канал 5 велат дека се подготвени на компромис да се откажат од здравство, доколку им се понуди место во министерство со иста тежина, како образование, транспорт или пак труд и социјална политика. Коалицијските партнери, иако ги интензивираа контактите, се уште немаат договор за идниот распоред во владината коалиција. Премиерот и лидер на СДСМ Зоран Заев на синотешниот централен одбор пред сопартијците информирал дека се водат разговори со коалицијските партнери и најавил одлука до крајот на овој месец. Заев вчера изјави дека имал средби и со лидерот на Алијансата и со првиот човек на Дуја Али Ахмети, но се уште не постигнале договор околу отворените позиции. Се уште немаме одлучено. За министрот за здравство се работи за многу сериозен ресор. Јас реков дека до крајот на месецот ќе гледаме да ги донесеме одлуките. 10 дена од кога се официјално прогласени изборите за завршени, интензивно преговараме. Вкупно три министерски позиции останаа празни по локалните избори.
Токму изборите и реториката меѓу Алијансата и ДУИ за време на кампањата предизвикаа турбуленции во владината коалиција и го одолговлекоа процесот на именување нови министри. По посетата на Македонија не го интересираше политика, а за австријски вестник нуди решение. Република Нова Македонија или Северна Македонија. На само еден ден пред Бугарската православна црква да го разгледува писмото од Македонската православна црква и барањето таа да стане нејзина мајка црква, струмичкиот митрополит Наум за Бугарската агенција ја анализира врската меѓу МПЦ и ОА и БПЦ. Барањето на МПЦ да ја прифати БПЦ како мајка црква, како услов за признавање на автокефалноста на МПЦ-ОА, е барање кое со години наназад го слушаме од некој бугарски архиерей, а МПЦ го смета за нормално, логично и потребно, што ќе не извлече од изолацијата што ни е наметната од СПЦ и која потоа ќе не заштитува, застапува и представува пред Вселенскиот патриарх и останатите православни цркви. А најприродно, тоа може да биде само Бугарската православна црква. Во анализата тој објаснува дека од моментот кога Бугарската православна црква ја признава автокефалноста на Македонската православна црква Охридска архиепископија, двете цркви стануваат сестрински цркви, што значи дека ќе бидат рамноправни. Но улогата на БПЦ како мајка црква тука не престанува. Во однос на другите православни цркви, БПЦ и натаму ја има честа пред Бог да не заштитува, застапува и представува пред Вселенскиот патриарх и останатите православни цркви, се додека Македонската православна црква Охридска архиепископија не го добие томосот за автокефалност од Вселенскиот патриарх. Воспоставување на евхаристичката заедница меѓу БПЦ и МПЦ-ОА е природна последица, дури и на договорот за пријателство и соработка меѓу Бугарија и Македонија. И е во согласност со евроатлантските интеграцијски процеси, кон кои се стреми Македонија со помош на Бугарија, пишува владиката Струмички Наум во анализата за БГНС. Македонија не смее да се плаши да влезе во преговори со Грција. Во преговори ќе се влезе со добра верба и без страф во обид да се надминат разликите, вели министерот за надворешни работи Никола Димитров во неделното интервју на Радио Слободна Европа. Според Димитров, размислувајќи за ова прашање, прво треба да се земе во предвид нашето достоинство и каде сакаме да ја видиме Македонија 5 или 10-15 години од денес. Македонија не смее да се плаши да влезе во овие преговори и ние ќе влеземе во овие преговори со добра верба во обид да ги надминеме разликите. Истовремено нема да преговараме од страф и не можеме да излеземе со решение што нема да ни ги покрие главните грижи. Јас, кога бев преговарач за името во 2006-та, од амбасадор на една значајна НАТО членка, уште пред да се преименува аеродромот, добив порака дека овој потек најверојатно ќе ни го искомплицира патот кон НАТО. За ова прашање во владата не сме разговарале. Мислам дека е клучно да разбереме дека патриотизмот значи грижа за државноста и дека е клучно да одземеме аргументи на оние политички сили во Грција кои што имаат интерес да ја држат блокадата. Откако се врати во Солун од посетата на Скопје и средбите со македонскиот државен врв, по реакциите во Грција за употребата на нашето уставно име, Јанис Бутарис се правдаше дека општината не води надворешна политика. Само неколку дена подоцна си се демантираше самиот и за австрискиот вестник Куриер ги коментираше спорот со името, актуелниот и поранешниот македонски премиер, нашето членство во НАТО, а дури излезе и со конкретни компромисни предлози за името. Република Нова Македонија или Северна Македонија се имињата што солунскиот градоначалник ги споменува како компромисни во интервју за австрискиот вестник Куриер. Бутарис потенцира дека Грција никогаш нема да го прифати нашето уставно име, а упатува пофални зборови до премиерот Заев, но и критики до Груевски. Вестникот коментира дека Бутарис не се грижи само за општината, туку и за надворешната политика и е ангажиран за решавање на долгогодишниот спор. Куриер потсетува дека тој неодамна беше во Скопје каде што се на со целиот државен врв. Новиот председател на владата Зоран Заев нема националистички идеи како неговиот предходник Никола Груевски, кој беше страшна несреќа за земјата.
Заев сака компромис за името Република Нова Македонија или Северна Македонија. Грција никогаш не би го прифатила името Република Македонија, вели солунскиот градоначалник за австрискиот весник. Со новото име Македонија би можела, според Бутарис, да најде нов идентитет за самата земја и за нејзините граѓани. Ако отидете во Скопје, како да сте во Дизниленд, Груевски го смени градот. Вели солунскиот градоначалник за весникот и додава дека штом се најде решение, тогаш Македонија би можела да започне пристапни преговори и да се приближи до НАТО. И покрај тоа што повраќањето од Скопје за грчките новинари Бутарис тврдеше дека не води на дворешна политика, австрискиот весник го представува во сосема поинакво светло. Интервјуто за Куриер беше за време на неговата посета на Виена, каде што го презентираше градот Солун. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска. Македонија ќе се разбуди со снежна покривка од 10 сантиметри. Највисока снежна покривка, како што реков, би требало да се формира во североисточниот дел на земјата. Едмонд Темелко во домашен притвор, потврди за Канал 5 председателот на кривичниот суд Иван Джолев. Одлуката е преиначена вчера, откако во петокот го добили и позитивното мислење од специјалното јавно обвинителство. Од СЈО пак за Канал 5 велат дека позитивното мислење го дале поради здравствената состојба на Темелко. Притворот на Едмонд Темелко му е заменет со мерка куќен притвор. Тој беше притворен пред 2 месеца на барање на СЈО затоа што е обвинет во предметот за изборни нерегуларности Титаник, а не ја почитувал мерката за предпазливост за која му беше определена забрана за напуштање на државата. ВМРО-ДПМН го одложи протестниот собир пред влада кој беше најавен за вечерва во 19 часот. Одложен е за на 3 декември во 18 часот. Од партијата велат дека одлуката за домашен притвор на Темелко, кој во петокот добил дополнителни 30 дена притвор, доаѓа по нивната најава за организирање протести. Оневозможениот Едмонд Темелко во петок му прогласи уште 30 дена притвор, денес за неколку часа, откако најавивме протест за Едмонд Темелко, откако јавноста се возбуди, истите оние кои што во петокот, пред 2 дена, му изгласаа уште 30 дена притвор на Едмонд Темелко, денес велат да оди во домашен притвор. Тоа е добро за Едмонд Темелко, но не е доволно. Едмонд Темелко треба да биде слободен. Едмонд Темелко треба да биде меѓу своите гласачи, Едмонд Темелко треба да биде кај своето семејство и Едмонд Темелко треба да биде кај народот кој што го изгласал за градоначалник. Со укинување на законот за одредување на видот и одмерување на висината на казнат од судиите во иднина се очекува да судат врз основа на уставот. Со одврзани раце да ја утврдат вистинската пресуда со вистинската казна, земајќи ги во предвид сите околности. При донесување одлука дали некој треба да добие помала или повисока казна за одредено кривично дело, судиите треба да земат предвид повеќе критериуми, а не како што беше во изминативе 2,5 години, вели адвокатот Христијан Георгиевски од Куманово, која оспори уставноста на законот за одредување на видот и одмерување на вистината на казната. Иницијативата за оценка на уставноста на спорниот закон до Уставниот суд била поднесена во ноември минатата година. После едногодишна анализа, судот ја прифати иницијативата и го укина законот. Целиот закон се заснова на еден критериум кој што по нас е многу нереален, дали едно лице е осудувано или не. Има 5 вертикални колони и сега вие кога ќе видите можете да имате лице кое што има 3 помали сообраќајни незгоди, а ќе биде во втора или трета категорија. И лице што ќе изврши многу потешко кривично дело, а бидејќи неосудено, ќе биде во прва категорија. Георгиевски посочува дека законот честопати бил нереален, бидејќи се случувало обвинет за убиство да добие поблага казна од некој кој извршил разбойништво за само 500 денари. Ние сме уверени дека имаме одлични суди кои што судат во основа на уставот и законот и кои што мора да имаат одврзани раце да утврди вистинската пресуда со вистинската казна, онака се замаки во први сите околности. Со укинувањето на законот, судиите се враќаат на стариот принцип, да судат според својата совест, стручност, познавање на правото и самите да ги ценат околностите дали некој треба да добие помала или поголема казна за делото за кое е обвинет.
Централниот одбор на СДСМ вчера вечер ја одржа четвртата седница. На седницата беше усвоен извештајот за локалните избори 2017, поднесен од Централниот изборен штаб. Во наредниот период ќе го вградиме целокупниот легитимитет добиен од граѓаните на последните избори во придвижување на економските и реформските процеси. Чесниот и домакински пристап ќе продолжи и на локално ниво, порача председателот Заев во обраќањето пред членовите на Централниот одбор. Централниот одбор на партијата донесе одлука за распишување на внатрепартиски избори на органите и носителите на функции во општинските организации на СДСМ и на градската организација на СДСМ Скопје. Согласно роковникот, постапката за избор на органите и носителите на функции во општинските организации на СДСМ и во градската организација Скопје започнува на 27 ноември, а завршува пред крајот на 2017 година. Секој четврти возач зад воланот седнува под дејство на алкохол. Контролите ќе бидат дури позачестени од оние предолните планирани. Собранието вчера даде зелено светло за измените на законот за акцизи. Од 1 јануари 2018 дизелот и нафтата за грејење ќе поскапат за 3,5 денари. Ваквото владино решение ги подели земјоделците, но од Министерството за земјоделство се децидни дека зголемувањето на акцизата не треба да ги загрижува земјоделците, затоа што со воведувањето на зелената нафта трошоците за производство ќе бидат значително намалени. На 1 јануари на бензинските ќе не пречека новата цена на дизелот и нафтата за грејење на домакинствата. Собранието ги изгласа измените на законот за акцизи, со кој овие горива веднаш по нова година поскапуваат за 3,5 денари. Ваквата владина мерка, уште кога беше најавена, ги загрижи земјоделците, кои и онака се на работна рентабилноста при производството на храна. Со зголемувањето на дизелот, кој е главен енергенс во обработката на почвата, постои опасност производната цена кај земјоделците да стане повисока од онаа што реално на пазарот може да се постигне како продажна цена, со што ќе почнат да работат со загуби. Поделени се мислењата на земјоделските здруженија, бидејќи други пак сметаат дека трошоците од акцизата ќе бидат минорни во споредба со зголемувањето на останатите репроматериали кои повеќе влијат на рентабилноста. Доколку не се воведе за земјоделието зелена нафта, амортизацијата на нафтата ќе се одрази тоа многу на земјоделието поради тоа што земјоделецот нема од каде што да компензира. Ставот на Министерството за земјоделство е дека зголемувањето на цената на дизелот не треба да ги загрижува земјоделците, бидејќи тие ќе добијат зелена нафта од следната година. Сите анализи кои што треба да бидат направени во овие неколку месеци Министерството ги направи, кои што во интерес на земјоделците ќе бидат имплементирани во следната година. Сепак, се уште останува нејасно главното прашање по која цена ќе биде зелената нафта и кога и по колку литри ќе има право да користи секој земјоделец, во зависност од културата која обработува. Зелената нафта како мерка ја има во регионот и во многу европски земји, каде државата се откажува од акцизата за сметка на земјоделците и со тоа ја прави зелената нафта, речиси, двојно поевтина од онаа што ја трошат автомобилите. Со изгласување на измените во законот за акцизи, ВМРО ДПМН обвинува за погрешните политики на СДСМ, кои се одразуваат директно по џебот на секој граѓани. Со 47 гласа за, СДС одлучи директно да влие врз осиромашувањето на граѓаните. Трошоците кај секое семејство, без разлика дали возат автомобил на дизел или патуваат со автобус, ќе се зголемат за плюс една плата од 20.000 денари. Плата која ќе им биде одземена на граѓаните. СДС со вчерашната одлука директно им стави рака во џеп на граѓаните. Ова ќе се одрази и на јавниот превоз, и на меѓуградскиот превоз, кој меѓу другото на одредени меѓуградски линии веќе поскапи, и на такси превозниците, но ќе се одрази и на цените на прехрамбените намирници, бидејќи земјоделците ќе бидат принудени од 1 јануари да плаќаат поскапа цена на нафтата. Во собранието утре почнува расправата по предлог буџетот за 2018 година. Предложениот буџет е на дневен ред во матичната комисија за финансирање и буџет, каде според деловникот расправата трае 10 работни денови. Од сите буџети досега предложениот за 2018 година има најреформски и најекономски карактер. Детерминиран е од потребите на граѓаните, изјави вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев. Ќе се субвенционираат со 20% од буџетот сите газди кои на новите вработени ќе им дадат плата над 18.000 денари, а под овој прак нема да има државна подршка.
Со оваа мерка, предвидена во буџетот за 2018 година, владата ќе стимулира раст на платите со проекција дека во следните три години, од сегашниот просек од 22.000 денари на ниво на држава, ќе дојдеме до просечна плата од 30.000 денари. Целта е да се зголемуваат личните доходи на граѓаните и дека нема да биде стимулирана ни една компанија, ни еден субјект во Република Македонија кој што нема да даде достојна плата за граѓаните на Република Македонија. Значи плати кои што се помали од 50 над 50% од минималниот личен доход. Значи ако минимален личен доход е 12.000 денара, 50% над тоа е 18.000 денара, значи плата доделена под 18.000 денара нема да се стимулира. А обратно, све што е над таа плата ќе се стимулира со 20% од буџетот на Република Македонија за новите вработувања кои што чекале повеќе од 3 месеци во Агенцијата за вработување или за сите кои што излегуваат директно од образовниот процес. Владата во програмата за потикнување на вработувањето има предвидено 1 милиарда денари, или тоа е зголемување од 5% од сите предходни вакви програми. Според вице-премиерот Анјушев, со досегашните мерки за потикнување на вработувањето се трошеле по 11.000 евра за креирано работно место, а работниците добивале од 8 до најмногу 10.000 денари плата, со што буџетските пари само се прелевале во џебовите на газдите. Со новите предвидени измени, принципот ќе биде ист за сите компании, односно 20% државна подршка за секоја плата која ќе биде над 18.000 денари за нововработените. Младите во Македонија сонуваат за работа во јавната администрација. Се чувствуваат посигурно кога на први во месецот ќе земат плата. 100 работни места во приватниот сектор се празни. Младинската невработеност во Македонија на возраст од 15 до 24 години изнесува дури 48%. Работата од соништата за младите и натаму е ангажман во јавната администрација, но таквиот менталитет треба да се смени бидејќи приватниот сектор нуди многу можности, велат од Младинскиот културен центар од Битола. Дури 100 работни места во приватни фирми од различни области се понудени преку вториот поред саем за кариера кој деновиве се одржа во Битола. По првиот саем минатата година биле реализирани околу 10 вработувања, така што сега организаторите очекуваат многу повеќе заради поголем имата понуда на работни места. Работата од соништата за младите е во јавната администрација. Меѓутоа, ние сакаме тој концепт да го промениме, да се охрабрат, да се вклучат на... Има многу стартапи, многу мали и средни предпријатија кои нудат можности претежно во IT индустријата. Меѓутоа и во други сектори каде што младите можат да го најдат интересот. На сајмот на кариера се присутни над 15 компании и се нудат над 100 слободни работни позиции. Голем број млади во ваквите манифестации гледаат шанси за воспоставување на директен контакт со работодавачите со цел да стигнат до соодветно работно место. Бизнис, менеджмент, маркетинг, би отворила некој свој собствен бизнис, за тоа ми треба бизнис идеја и за тоа дојдов тука да разгледам, да видам какви се можностите, какви се шансите, па ќе видиме понатаму. Представник на фирма да ја застапувам. И натаму најбарани на пазарот на трудот се техничките и IT профилите. Ние се ограничуваме исклучиво на технички кадри, ако се секогаш најпотребни, нели, програмери и девелопери, така што сме прилично отворени за запознавање на сите луѓе кои што би сакале да соработуваат со нас. Меѓутоа, секако, согласно нашето работење, најголем потенцијал има за вработување на софтверски инженери, дизајнери и технички елица. Младинската невработеност во Македонија на возраст до 24 години изнесува дури 48%, што представува висока стапка. Ќе се потопуваат стар брод и авион на дното на Охридското езеро во името на туризмот. А по примерот на некои земји во светот и Охрид размислува за подводни туристички атракции. Прво ќе биде потопен еден стар воен авион од поранешна ЈНА, кој нуркачкиот клуб Амфора го доби како донација. За овој ексклузивен настан се чека согласност од Министерството за животна средина.
Ке се потопуваат стар брод и авион на дното на Охридското езеро. Во името на туризмот, а по примерот на некои земји во светот, и Охрид размислува за подводни туристички атракции. Прво ке биде потопен еден стар воен авион од бивша Југословенска армија, кој Нуркачкиот клуб Амфора го доби донација. За овој ексклузивен настан се чека уште согласноста од Министерството за животна средина. Потребно да се процени дали неговата конструкција ќе биде закана за екологијата. Не може да биде, тоа е чист метал, поготово ако е алуминиум и така натака, треба да бидат отстранети сите негови делови од кои што може да излезе некаква течност, која што е составен дел од системот на ето, условно речено, авионот или бродот. И тој како таков може да се потопи во езерото и нема да смета никој. Атракција би били потонат брод, еден од петте кои со години скапуваат. Најголемо внимание привлекува бродот Илинден, кој после потонувањето со бугарските туристи 8 години стои вкотвен во каналот Студенчишта. Бродот е вратен на собствениците, но засега не се знае неговата судбина. Може повторно да заплови, може да оди на суво или да биде потопен. Тонеле многу бродови и истите се успособувале и Коста Конкордија денеска повторно крстари по сите мориња и океани, тука да видиме начисто. При тонење на брод и негова ревитализација се прават специјални елаборати и специјални проекти и така натака, меѓутоа до сега нема интерес. Пред две години нуркачите од Амфора во близина на Поградец пронајдоа остатоци од потонат англиски авион од Втората светска војна на дното на Охридското езеро. Пронајдени се и неколку потонати бродови во Струшко. Велешката полиција ќе ги јакне контролите за да ги смени навиките на возачите зад воланот да не седнуваат со алкохол во себе. Последната анализа покажува дека секој четврти возач од контролираните возел во алкохолизирана состојба. Неофицијално при контролите биле регистрирани и возачи под дејство на наркотици. Секој четврти од 60-тина контролирани возачи вози под дејство на алкохол. Ова го покажа статистиката од последно спроведената акцијска контрола на Велешката полиција. Според информациите на Канал 5, нередко зад воланот се седнува и под дејство на наркотици. Под дејство на алкохол возат и почетници, за кои казните се посебно ригорозни. Утврдено е дека скоро 25% од испитаниците се позитивни. Нивниот алкотест беше позитивен. Оваа бројка секако дека нас како служба не загрижува и треба да се преземат одредени мерки. Резултатите се одат во негативен тренд и некако ќе се бориме да го спречиме тоа. И покрај ваквите бројки, граѓаните велат дека се воздржуваат од возење ако пиеле алкохол. Не возам никој сум под дејство на алкохол. Си одам со такси. Па додека возев не сум седнал или сум минимум една чашка ракија. Тоа си признал. Не пием. И ни препорачувам никој да не седнува под дејство на алкохол позади волан. Затоа што гледаме дека секојдневно се случуваат сообраќајки и тоа е многу неубаво и непријатно денеска цел ден да пишти брзата помош, смрт на голем број на лица и мали деца. Надлежните апелираат возачите да не го ризикуваат животот. Сега е периодот кога е поголема фреквенција на семените прослави, семени слави и кучни слави и се што се случува. Новогодишните празници се наближуваат, конзумирањето на алкохол е зголемено и затоа и може би се и последниве резултати такви, онакви како што не сакаме да видат, ама ние ќе преземеме активности, секако контролите ќе бидат дури позачестени од оние редовните планирани. За возење под дејство на алкохол, законот предвидува парична казна од 275 до 350 евра, забрана за управување возило и негативни поени. Трка со автомобили заврши трагично за 32 годишен струмичанеца, две лица се тешко повредени. Трката била кобна за совозачот во едното возило, којот силината на ударот во бетонски столб и железна врата, животот го загубил на местото на настанот. 33-годишниот ММ, синоќа загина, две лица се повредени во сообраќајната несреќа која се случи на локалниот пат Струмица-Просеникова. Полицијата ја потврди несреќата дека синоќа во 20 часот. П
ПА, 32 годишен од Струмица, управувајќи патничко возило Volkswagen Charan со струмички регистерски ознаки. Поради непрелагодена брзина, кон условите на патот, изгубил контрола над возилото и удрил во бетонски столб и метал на врата од дворот на поранешниот објект на македонската радиодифузија. Откако возачот на Шаранот ја изгубил контролата над возилото, не само што е откорнал металната ограда, туку и се забил на предниот влез на македонската радиодифузија. Но неофицијално, дознаваме дека станува збор за трка на две возила од марката Volkswagen Charan. Трката се одвивала на просенички пат или веднаш спроти поранешен Агрокор. Трката била кобна за совозачот во едниот Charan, кој од силината на ударот животот го загубил на местото на настанот. Луѓето кои се вработени во објектот на македонската радиодифузија, велат дека оваа трка не е единствената. Трките се честа слика на овој локален пат, не само со автомобили, туку и со мотори. Карпите во Источна Македонија содржат големи количества на квалитетна вода за пиење, тврди Штипскиот рударски инженер Трајче Митев. Ова е економско исплатлива инвестиција и алтернатива. Во исто време, за долготрајно решение со снабдувањето со вода за пиење за над 200.000 граѓани во 11 општини од овој дел на државата. Карпите во Источна Македонија кријат големи резерви на квалитетна вода за пиење, тврди Штипскиот рударски инженер Трајче Митев. Сознанијата ги темели врз база на неговото детално испитување на подземните води во районите од 10 градови во Македонскиот исток. Точно прецизира кој вид на карпа е своевиден природен резервуар на питка вода. Имаме гранодиорит, кој е капиларно богат со вода, кој може да даде во серија на бушотини некаде околу 100 до 200 литра. Тоа се бушотини. Исто така и кочанскиот дел е составен со истиот состав. Она што сега е алтернатива, во иднина ќе е потреба. Економската исплатливост за експлоатација на карпестата вода постои. Бидејќи имаме само една педа, 10 сантима е сега нивото на водата. До 20 сантима има вода и Брегалница е веќе сува река. Понатаму изворските води околу неа што се подземните води ќе ги снемува и затоа исплатливо е и економски е добро за граѓаните да пијат чиста и квалитетна вода, тоа да бидат бушотини направени во и околината на градот Штип. Македонскиот исток ќе нема суви години доколку надлежните ги прифатат резултатите од водоцениското истражување на инженер Митев, извршено на над 150 бунари со подземни води. Ако се земе во предвид дека Штип троши над 200 литри вода во секунда, стои отворената опција градот во иднина да се снабдува од карпестите резерви на вода. Истата тврди Митев ја има и во централното градско подрачје. Еве моментално стоиме пред судот општина Штип. Овде дека стоиме има голема вода. Градското подрачје на Штип има голема количина на вода и тоа се подземни води. Наводите се тука. Митев верува дека прашање на време е кога истите ќе бидат реализирани. Интересот на младите за екстремни спортови е огромен, но финансиите се мали. Државата и финансиерите да се вклучат во адреналинските спортови, како што е мотокросот. Стотина надпреварувачи од повеќе балкански земји учествуваа во традиционалната трка Storm Riders во Лагово, близу Прилеп. На една од најдобрите мотокрос патеки Лагово, близу Прилеп, стотина надпреварувачи од повеќе балкански земји со моќни машини се надпреваруваа на традиционалната трка Storm Riders. Интересот меѓу младите за овој екстремен спорт во Македонија е голем, но финансиската моќ на влюбениците во овој спорт мала. Поради ова тие велат дека е необходно и спонзорите да имаат поголем интерес, но и државата. Дотолку повеќе што за една сезона за одржување на еден ваков наменски мотор се потребни од 8 до 20.000 евра. Буѓење е велико, напор е такође велики, адреналин е велики, јако е захтеван спорт, мора пуно да се тренира што кондициона, што на мотору, јако е скуп спорт измеѓу осталог и тражи велика одрицања, тражи велики труд и рад. Па ние од високо адреналинските октани дојдовме во Прилеп, Старо Лагово, малце да се подружиме и да видат останатите колку е во Македонија проширен овој мотокрос спорт. Овај фиринг е веома, веома зависи, ако се спремни, онда уживате на мотора, ако не се спремни, онда вам е мучење, али углавно ми такмичари из Србије и долазимо такмичање спремни, така да ми углавно уживамо, али неке аматери кои се почетници, нису кондиции, има е велики проблем.
Прилеп ја има една од најдобрите мотокрос патеки на Балканот. До година од мотоклубот Sky Riders најавуваат истата да биде осветлена, за да може во летен период, при екстремно високи температури, безбедно да се вози и нојке. Затоа е потребно да се примени системот јавно-приватно партнерство. Странците, кога доаѓаат, овој регион го викаат Magic Valley, магична долина, бидејќи за параглавиризам е одличен, за болдерик е одличен, за маунтбек е одличен, ние организираме и даунхил надпревар и ваквите авантуристички спортови се повеќе и повеќе имаат, го земаат приматот во светот, бидејќи тоа е нешто одмор на друг начин, не е само онај класичен одмор кој што го знаеме. И оваа година во организирањето на надпреварот и подготувањето на патеката свој придонес дадоа локалните власти кои поддржуваат иницијативата со докомплетирање на патеката Прилеп да го задржи приматот град на екстремниот туризам. Македонија утре ќе се разбуди со снежна покривка од 10 сантиметри. Љубителите на снег ќе се израдуваат, а најмногу во североисточниот дел од земјата. Првиот снег сепак нема да го доживеат на југот од Македонија. Така, ова ќе биде првиот снег во Македонија. Ќе има насекаде низ Македонија се очекува да се формира снежна покривка? Па нема насекаде да има, значи на некои пониски места во јужните делови ќе има врнежи од снег во најјужните делови, меѓутоа можеби и нема да се формира снежна покривка. Највисока снежна покривка, како што реков, би требало да се формира во североисточниот дел на земјава. Најмалку 6 лица се повредени кога маж со автомобил влетел во група пешаци во германскиот град Кукшафен, западно од Хамбург. Германската полиција по инцидентот соопшти дека двајца од прегазените пешаци заработиле потешки повреди, а другите четворица се полесно повредени. 29-годишниот маж кој го возел автомобилот е уапсен и е однесен на испитување. Полицијата воедно наведе и дека се уште се истражуваат причините за инцидентот, но и дека постојат индиции дека возачот намерно влетал во групата пешаци. При судир на два гумени чанци во близина на западниот брег на Либија загинаа најмалку 31 мигрант, соопшти од Либиската крајбрежна стража. Инцидентот се случил во реонот на градот Гарабули. Кога стигнавме на местото на несреќата, утврдивме дека еден од гумените чанци потонал. Успеавме да спасиме 60 лица и пронајдовме 31 тело во водата. Крај вториот чамец имаше 140 преживеани, изјави Алдел Бари, без да посочи дали има исчезнати мигранти. Условите на времето придонеле за зголемување на приливот на мигранти во последните денови, кои се обидуваат да стигнат до Европа. Вулканот на индонезискиот остров Бали повторно еруптира. Исфрлал пепел дури 4000 метри во висина, поради што се одложени неколку летови кон оваа популарна дестинација. Неколку села во близина на вулканот се покриени со вулканска пепел. Вулканот на планината Агунга имаше ерупција во саботата навечер, а утрово веќе трипати исфрлал пепел, која стигнала на височина од 4000 метри. Според Associated Press, темни сиви облаци полни со пепел се движеле кон соседниот остров Ломбок во правец спротивен од аеродромот на Бали. Националната агенција за катастрофи соопшти дека столбот од пепел на вулканот на планината Агунга растел и до височина од 1500 метри. Портпаролот на агенцијата изјави дека нивото на предупредување останува на втор степен и дека не се забележани се измички активности, а зоната на забрана околу вулканот се протега во радиус од 7,5 километри. Храбар руски војник спаси девојка од рацете на киднапер кој веднаш беше брутално совладан. Војникот за жал не знал дека станува збор за актер киднапер и актерка заложник и дека тоа било само сцена од еден филм. Војникот инаку храбро тргнал кон човекот кој ја грабнал девојката, а на полицијата и се заканува со пиштол. Бандитот е совладен, а девојката спасена. Сигурно овој храбар војник би ја заслужил титулата херој, ако девојката не била актерка, киднаперот незин колега. Војникот за жал не сватил дека целата случка била само една сцена од филм. Поради тоа екипата од филмот експресно на храбриот војник му објасни за што станува збор, а видеото од несекојдневниот настан веднаш стана хит на интернет.
Тука ги завршуваме вестите во 18, а се гледаме во денот во 5 минути во 22 часот. Имајте пријатна вечер.